Бугарија нема дилема дека заедничката историја е безбедна до првата светска војна што го вклучува и Линденското востание, ама биле сериозно загрижени од учебниците кои досега ги прегледале. Во изјава за бугарскиот портал Банара, првиот човек на бугарската комисија Ангел Димитров вели дека македонските учебници се неверојатно погрешни од нивна гледна точка. Алфа стапи во контакт со Димитров, ама вели дека сега не можел да дава изјави, па побара да ги оставиме да си ја работат нивната работа. Няма да има изјавчи преди срещата во Скопје. Ами, нали ви казвам, попитайте ги тях, защото те са хората, които определят датите и мястото. Нали, може да съм казал нещо по предварителни разговори, но да има промяна, така че питайте ги тях. Ами, ще видим. Нашата идея е да ни оставите да работим спокойно. Председателот на Бугарската комисија не сака да зборува што ќе биде прво на листата за ревизија, па не препрати на македонска адреса, бидејќи овдешните колеги биле домакини и тие треба да говорат. Се обидовме да стапиме во контакти со председателот на македонската комисија Драги Георгиев, но тој не беше достапен за коментар. Од Софија не одстапуваат од ставот дека врз основа на разбирање на заедничката историја, комисијата треба да им предложи на двете влади настани и датуми кои заеднички треба да бидат означени како символ на близината и заедничките интереси меѓу двете земји. Во тој контекст, за министерот Димитров нема ништо спорно во тоа дека Линденското востание е заеднички празник. За нас Линденското востание е еден од столбовите на кои што почива македонската држава. 2 август 1903 година. Бугарија има друг поглед. И задачата на историчарите, не на политичарите, е како да најдат заеднички јазик и како тоа да не биде непомирливо. Ние ништо не губиме ако тој голем настан е важен и за друга држава, и за друга историска традиција. Се судираат ли во барањата комисиите од бугарски и грчки историчари кои треба да ја пеглаат македонската историја согласно своите видувања. И додека бугарската комисија е категорична дека ќе говорат и работат согласно заедничката историја, како што се договориле со македонските колеги, Грција по подпишувањето на договорот преку 144 забелешки бараат бришење на историските грешки кои предизвикуваат иредентизам, а македонската страна одговорила со дури две барања.